Мавровскиот регион традиционално е место каде голем број на граѓани ги поминуваат првомајските излети. Годинава, со оглед на пандемијата и забраните за движење за продолжениот викенд, излетниците ќе изостанат или ќе бидат поретки. Сепак, како и за велигденскиот карантин, и за празничниот викенд се очекува во Маврово да престојуваат сопствениците на викендички. Од локалната самоуправа на Маврово Ростуше упатија апел сите доследно да ги почитуваат препораките и мерките за заштита од ширење на COVID-19. Во Мавровскиот регион доаѓаат луѓе кои што имаат своји имоти. Фактички тие доаѓаат дома и ние не можеме да им забраниме да доаѓаат дома, но сепак упатуваме препорака да ги почитуваат мерките и да остануваат дома, да не се движат. Значи, за време на викендот функционираат продавници и ресторани во Маврово каде што може да се порача храна или друга потреба, така да нема потреба да излегуваат, доволно е да седат во нивните домови, да ги почитуваат препораките. Неколку хотели во Маврово изминатиот период беа државен карантин за граѓани дојдени од странство. На последната група од 26 лица, државниот карантин им истекува во понеделник на 4 мај. На територијата на општина Маврово Ростуше во државен карантин се наоѓаат уште 26 лица кои што до 4 мај треба да им истече периодот на државен карантин и истите ќе бидат испратени дома. Инаку лица, жители на наша општина кои што се во државен карантин во други места, сите тие се, најмногу се во Струга, околу десетина лица, и тие ќе останат таму три недели, бидејќи доаѓаат од Република Италија, каде што за тие земји државниот карантин беше три недели. На територијата на општина Маврово Ростуше досега не е регистриран ниту еден случај на заболен од коронавирус.